1000 евра била сумата испазарувана од штипјане со фалсификувани потврди за редовно примена плата без задршки. 27-годишниот ДВ стоката ја купил во една од спортските продавници во градот. Пријавениот како вработено лице во клиничката болница во Штип на 21 октомври годинава фалсификувал 3 потврди за редовен работен однос преку неговиот принтер во боја, ја ископирал оригиналната потврда во која биле внесени службениот печат и подписот од службеното лице задолжено за издавање на овие потврди. Во исто време, измамата ја откриле вработените во продавницата и вработените во сметководствениот одел на клиничката болница. Полицијата против осумничениот поднесе кривишна пријава за фалсификување на службена исправа.